Денес сме тука да ве информираме дека градежните зафати кои што во последниот период ги гледате во централното градско подрачје претставуваат реконструкција на една од главните транзитни линии со диаметар ФИ 300, особено од причина што градоначалникот на општина Прилеп најави реконструкција на булеварот. За да избегнеме ситуации како од минатото, кога веќе реконструирани улици, коловозни површини, пешачки зони, булевари, наново биле раскопувани заради санирање на дефектите поврзани со водоводната мрежа на јавното комунално претпријатие, овој пат навремено ја променуваме оваа транзитна линија, која иначе е инсталирана во Прилеп во 1952 година, значи е стара 67 години. Бевте сведоци пред неколку месеци на дефект, точно на ова место каде што стоиме и како изгледа кога пукнува цевка со диаметар ФИ 300, која што носи огромни количини на вода. Дополнително сакам да кажам дека веднаш откако ќе почнат зафатите за реконструкција на булеварот, ќе биде инсталирана секундарна линија со помал диаметар, која ќе ги прифати куќните приклучоци, кои што во овој момент се поврзани со главната транзитна линија, што не е според европските стандарди. Планираме со активностите да завршиме навремено пред почнување на големата манифестација Пивофест, за да овозможиме слободно движење на возила и граѓани практично кои ќе бидат посетители на таа манифестација. И на крајот сакам да му посакам успех на градоначалникот на општина Прилеп, господинот Илија Јовановски, во реализација на вредниот проект реконструкција на булеварот, кој што навистина треба да го смени лицето, да го разубави центарот на нашиот град.